Колеги, почитуван заменик министер, со оглед на тоа дека сум член на Комисија за надзор над спроведување на посебни истражни мерки, сакам да истакнам дека Министерството за финансии и за финансиската полиција и за Царинската управа, кои што согласно Законот за следење на комуникации имаат можност да ги користат посебните истражни мерки при откривање на кривични дела, во досегашните извештаи на Оперативната техничка агенција воопшто немаат побарано спроведување на посебни истражни мерки. Сметам дека многу битна алатка која што особено во оваквиот сегмент на криминалот, финансиски мотивиран и од Царинската управа и од финансиската полиција, итекако битен во ова општество и сметам дека и ова законско решение оди во таа насока, меѓутоа потребни се и дополнителни напори од Министерството за финансии за да овие две институции кои што ги наведов, Царинската управа и финансиската полиција, почнат поактивно да ги користат посебните истражни мерки и поактивно да откриваат кривични дела кои што се поврзани од нивниот делокруг на работење, така што би го поддржал ова решение вака, меѓутоа заостанува напорот Министерството за финансии, кој што е надлежен орган на овие две институции, да им овозможи соодветни услови за вршење на својата дејност. Благодарам.